се подготвуваат нови простори на Центарот за диализа Диамет во Делчево. Од овој месец, Диамет Скопје зеде под закуп деловен простор со површина од над 600 метри квадратни со цел да се направи модерен центар за диализа, а ќе биде сместен во зградата на некогашната фирма Технозавод во Делчево. Новиот центар за диализа Диамет ќе ја има најновата современа специализирана опрема за подобра услуга на своите бубрежно болни пациенти, но и за подобри услови за работа на своите вработени. Новиот центар за диализа ќе биде опремен со најсовремени апарати за диализа, нови модерни кревети и фотели за пациентите, современа диагностичка опрема и друг медицински инвентар, произведен од специализирани производители за медицинска опрема, кои го користат центрите за диализа од западноевропските земји. Со планираните инвестиции, Диамет Македонија ќе изгради современ и модерен центар за диализа, во кој се надеваме дека ќе имаме задоволни пациенти и задоволни вработени. Нашите пациенти повеќе од 12 часа неделно своето време го поминуваат во центарот за диализа, па поради тоа условите за престојот во истиот се навистина битни. До почетокот на оваа година центарот за диализа работеше во склоп на здравствениот дом Гоце Делчево Делчево, но од 15 февруари 2014 година концесионер на центарот е Диамет Скопје. Причините за вселување во нови простории се многубројни, велат од Диамет, а меѓу нив се несоодветниот и мал досегашен простор, несоодветната инсталација, стари апарати и стар внатрешен инвентар. Постоечкиот центар, кој се наоѓа во просториите на здравствениот дом, е несоодветен за да на пациентите им обезбедиме квалитетна здравствена услуга, поради тоа што нема доволно просторни услови и инсталациите кои што се наоѓаат таму се несоодветни за потребите на еден модерен центар за диализа. Воедно, исто така, сакаме да ги подобриме условите за работа на нашите вработени. Планираните инвестиции се очекува да завршат до крајот на годината, а во првиот квартал од наредната година се очекува и да почне со работа новиот центар за диализа во Делчево, велат од Диамет Скопје. Инаку во центарот за диализа во Делчево здравствени услуги добиваат 32 пациенти во 12 диализни места. Се покриваат пациентите од 4 општини: Делчево, Берово, Македонска Каменица и Пехчево.